Da li za ovaj period imame i nekakvi literaturni svjedoštva? Na linija go imame avtoritetot Danilo! I vi kažem ja... Во својата книга «Црното јагне и сивиот сокол», англиската писателка Сисили Изабел Ендрус алијас Ребека Вест го опишува својот престој во Скопје во 30-тите години. Кога бе во Атина, вели таа, запрашав некои луѓе. Од возот здогледав еден град кој се вика Скопје и кој има прекрасна тврдина, дали вреди да го посетам? Тие луѓе беа антисловенски настроени, па затоа ми рекоа: да го посетиш Скопје, па што ти паѓа на ум? Тогаш решив да го посетам тој град за кој не знам ништо и за кој велат дека личи на пустина. Се симнавме на железничката станица која се наоѓа во новиот дел на градот. Пред нас беше главната Скопска улица, калдармисана и слабо осветлена. Наликуваше на трговски центар во некој англиски индустријски град. Околу нас се ширеше топол јужен воздух и мирис на јорговани, остар звук на музика и македонска песна. Малите пајтони одзвонуваа по калдрмата, звонеа и петиците на луѓето кои одеа сите во еден правец, во црква на Великденска богослужба. Во црквата изградена пред стотина години, Великденскиот обрек не заплисна со својата силина. Од сите страни одекна марморење на црковни песни отпејани од луѓе, чија вера никогаш не барала целибат од своите свештеници, ниту пацифизам од своите верници. Свечите се пале од рака во рака, се додека целата црква не стана едно големо пламено поле. До мене стоеше една жена, селанка, облечена во јагнешка кожа со свеќа во грубите раце, со избраздено лице на византиска Мадона. Таа најверојатно поседуваше помалку и од најбедната жена на Запад, но имаше во неа една работа на која секоја западна жена би можела да ѝ позавиди. Имаше сила, поседуваше дел од огромната камена сила на Македонија. Ова е Дебар Мало, скопска населба, изградена 20-те, 30-те години од овој век. Тоа е време кога Скопје започнува да го добива својот европски лик. Се поставуваат калдрмите по улиците, се гради скопскиот водовод, започнуваат да се градат скопските палати. 70-тина години после тоа, се обидуваме на Скопје повторно да му го вратиме тој европски лик. Поплочуваме стари улици, се поставуваат нови, се градат нови модерни квартови, мостови, современи објекти. Се обидуваме да најдеме заеднички јазик, да воспоставиме некои нови правила на градско однесување. Се со единствена цел. Скопје да го чувствуваме како свој заеднички дом. И што се случило на крајот на оваа приказна? Во 30-тите години планетата Земја започнува да се вжештува. Во Америка избива голема економска депресија, во СССР започнуваат Сталиновите чистки, во Германија се раѓа нацизмот, а во Шпанија започнува граѓанската војна. Од друга страна, светот го опфаќа лудилото на джезот, жирадоше ширите, француските шансони, кондури со гамашни, автомобилизам, интернационализам, космополитизам, надреализам. Скопјани и тогаш, како и денес, се труделе да бидат поблиску до оној поубавиот и попрогресивниот дел од светот. Меѓутоа, таа работа не биднало ништо, затоа што во годините кои доаѓаат следува окупација, депортација, национализација, колективизација и на крајот од скопската граѓанска класа останале само спомени и сеќавања. Мада па сметјар, пошо други градови и тоа го немаат. Како било да било, ова беше Досие Скопје, четврта епизода. Ви посакуваме уште една убава скопска ноќ. Backne,
jedan pogled bezbrojni, moj te želbi nema broj, što me pleni ljubi me ti, nova nade srce grej. Tom ke stajiš oči dve, tvoj od pogled moj je plen, štom go plenit ljubi me ti. Nema tajni vova mala sreća, da te ljubam zar to ne se, da postoji ova mila nezna nadež, da jedan tvoj mal sramežli pakne, jedan pakne pesni roj, jedan pogled bezbroj sni, moj te želbi srce grej, štom ke stajiš oči dve, tvoj od pogled moj je plen, štom go pledit ljubi me ti. Nema tajni vova mala sreća, da te ljubam zar to ne se, i da postoji ova mila nezna nade, sedem tvoj mal sramežli pakne, jedan pakne pesni roj, jedan pogled bezbroj sni, moj te želbi nema broj, što me pleni ljubi me ti. Nema tajni vova mala sreća, da te ljubam zar to ne se, i da postoji ova mila nezna nade, jedan tvoj mal sramežli pakne, jedan pakne pesni.